Најуспешен новинар за 2012 година е Ивона Палеска. Македонија. Особена чест е да се добие награда за најдобар новинар од најдобриот естраден магазин. За среќа, тоа значи дека се уште колегите не ме пензионирале и не сум пензионирана, бидејќи после толку години кариера добивам награда за најдобар новинар. Многу им благодарам и ако има можност јас да доделувам награда, сигурно ќе ја добијат они. А кои се предизвиците за да се стигне до врвот? Како? Кои се? Предизвиците да се стигне до врвот. Има многу предизвици. Она што најмногу треба да се пази по патот и да се внимава додека се стигне до целта е многу јасен фокус, јасно поставени цели и никако да не се одстапува од планот. Значи, било што да се случува од околина не смее да влие за да стигне тоа наму каде што сте намериле. Како планирате да останете таму каде што сте сега? Е, тоа е многу добро прашање. Многу е полесно да се стигне до врвот, него да се обстои тамо. За среќа имам многу добри учители кои што ме водат сите овие години откако почнав професионално да се занимавам со новинарството и нивното искуство ќе го искористам и ќе го применам за да останам на врвот многу подолго него што се тие сега.